Судската администрација денеска со предупредувачки штрајк побараа Законот за судска служба итно да биде коригиран и реагираат дека законот е нелогичен, неприменлив и е на штета на работниците. Тие бараат да им се подобри работниот статус, за да може да имаат подобри работни услови и законска заштита. Излеговме на предупредувачки штрајк поради тоа што не се слагаме со вака донесениот на брзина закон за судска служба. Пошто овој закон сметаме и тврдиме дека е демотивирачки закон против судската администрација во многу членови од неговиот закон. Синдикатот на работниците од управата, правосудните органи и здруженија на граѓани и Здружението на судската администрација од донесувањето на законот во април 2014 година организирало тркалезни маси и форуми, собирало мислења од експерти, имало и средба со министерот за правда, а поднеле и иницијатива до Уставниот суд за преиспитување на уставноста на ваквиот закон. Законот почна да се применува од февруари 2015 година и сега веќе тие негативни последици ќе почнат да се гледаат. Значи, целта е пред да почне негативното дејство на законот да се осеќа, законот да биде изменет. Судските работници велат проблем претставува неможноста за напредување, како и оценувањето на нивната работа. Според законот по кој тие работат, само со една негативна оценка, судскиот службеник може да го изгуби работното место. 5% од сите судски службеници мора да бидат казнети, а 5% може да бидат наградени. Најмногу не иритира тоа што оценувањето е направено од 1 до 5, со оценка 1 престанува работниот однос на вработениот, со двојка два пати ако биде оценет исто така му престанува работниот однос, а ќе биде парично казнет. Значи, од тројка нагоре се луѓе што си ја работаат работата, меѓутоа во законот има една одредба во која се вели дека 5% од најдолно рангирани што се, значи од тројка нагоре, мора да бидат казнети со 10% 6 месеци од платата, а 5% најдобро рангирани може да бидат наградени. Значи, правете разлика. Овие мора да бидат казнети, а тие може да бидат наградени. Службениците од судовите низ Македонија денеска 2 часа ја блокираа работата во судовите, односно од 10 часот и 30 минути до 12 часот и 30 минути беа откажани сите судења, а службениците велат дека доколку надлежните не се произнесат по овој предупредувачки штрајк, понатаму ќе превземат и други мерки.